360 степени вечерва донесува. На терен не се потребни бројки за да се дознае состојбата со нивото на водата во Преспанското езеро. За локалните жители, показател за тоа се дрвените платформи. Оваа, на пример, до пред само неколку месеци била целосно на суво. Две понуди на тендерот за 100 амбулантни возила проценет на 7,5 милиони евра. Од Automotive Group и од занаетчија електромеханичарски дуќан АЦЕ Цветко Гоговски. Затоа ќе се буниме до второстепена, ќе пуштиме жалба и сегде каде што е потребно. Освен што медиумите произведуваат содржини наменети пред се за Македонците или пред се за Албанците, скриени актери на ист начин произведуваат дезинформации. Ваквите наративи честопати им служат на интересите на надворешни актери како Русија. Колку троши Македонија во секторот образование и колку ефикасно? Од 2008 година како процент од БДП за образование изнесувал 5,43%, кој што бил и над европскиот просек, додека пак од 2023 се спуштаме на 3,79% како процент од БДП. Гледајте не од 20:15.